Ka mundësi që VMRO DPMN-ja pas blokadave të kuvendit të organizojë dhe protesta. Këtë e paralajmëroi kryetari i partisë Kristian Mickoski, i cili tha se hapat e ardhshëm do të caktohen sonte në seancën e komitetit ekzekutiv. Në lidhje me interpelancën e mundshme për Tala Xhaferin pas incidentit në kuvend, tha se njëjta është e qartë se do të dështoj, për shkak se Kovacevski është i roboruar nga Ahmeti dhe Xhaferi, gjë që, siç tha, u pa dje duke bërë së bashku tifo në ndeshjen mes Shkupit dhe Akademia Pandev. Objektivno sega da zborime pred greganite, ta nema da uspe, bideki Kovacevski ako go napadne ta od Xhaferi, ke mu padne vladata. E ne včera go gledame tamo na jedan stadion vo Čajir kako navjuva помеѓу Али Ахмети и Тала Џафери седнат. И тоа доволно јасно прикажува во каква улога е тој човек и зошто велиме дека е заробен. И сега како ние ќе правиме интерпелација, единствено да ги слушаме како се препелка, а тоа ви од СДСМ да го бранат Тала Џафери, кој што ги псуеше мајките на вработените во парламент. Еде блокада, еде паралемрими пер протеста јан хап и габуар и ВМРО до ПМНС, пер шкак се кте е бојен пер арсуе политике, у пърчич крује министри Ковачевски. До сега велев опозицијата, меѓутоа очигледно е дека не е опозицијата, туку дека се работи само за ВМРО, бидејќи ги гледаме другите политички партии кои што имаат поодговорен пристап од опозицијата. Дека ова го прават чисто од политички, лични причини, се со цел заради обезбедување на некаква си внатрепартиски позиции во самата партија. Јас уште еднаш повикувам сите претеници во собранието да бидат на ниво на одговорноста кое што имаат не пред партија, туку пред граѓаните. Ташмë një javë VMRO DPMN blokon kuvendin për të gjitha siç thon ata ligjet e dëmshme. Prej kësaj partie paralajmëruan se do të blokojnë edhe zgjedhjen e gjykatësve kushtetues.